Па секој човек чувствува дека има нека лична мисија. За некој тоа е некои апстрактни поими, за некој премногу материјална, но каква и да е мисијата, да бидете успешен лично или во општеството, мислам дека секој од нас треба да има мисија да проба да се обиде да го промени на подобро опкружувањето во кое живее пред се, а потоа ако може и пошироко да влијае на општеството, да биде подобро општество и похумано, поемпатично општество, повеќе по мерка на луѓето. СОС Детско село е првата организација што ми доаѓа на памет кога ќе помислам да им помогнам или да донирам за децата, за најранливата категорија во нашето општество. И тоа некако природно ми доаѓа и сега сум убеден дека не сум погрешил, бидејќи СОС Детско село, преку СОС Детско село сигурен сум дека што и да донирате, навистина ќе дојде до тие на кои им е наменето. На сите пријатели би им препорачал да, доколку сакаат, а верувам дека сакаат и можат да помогнат на децата, тоа да го направат преку СОС Детско село и можат да бидат уверени дека навистина нивната помош ќе стигне до тие на кои им е потребна. Би им порачал да бидат подарижливи и да се откажат од дел од својот комодитет кој го имаат и да им помогнат на оние кои имале помалце среќа од нив во животот, да повторно успеат да зачекорат на својот пат кон среќата.